Добро, од што мислиш дека им внесе патриоти или не знам што треба да ни кажеш зошто така мислиш да знаеме Зашто вистински патриот, на пример, они не може со ѓубре да се справуваат, со јавен превоз да организираат. На пример, во Кочани уште ниту еден од владините представници нема отидено. На ниту еден протест нема отидено. Од донации на Супрот Кочани се финансира болницата, родителите. Што се финансира од Супрот Кочани? Никаква финансиска помош нема за семејствата од владата, за семејствата на загинатите и повредените во трагедијата во Кочани, затоа што они и тука политички калкулираат. Например, сега го сметат Кочани како го изгубени, ај да не се замараме воопшто. Ова е тотално неточно. Тотално неточно. Тотално неточно. Добро, Богдан, повели. Да, имам апсолутно. Во однос на ѓубрето и ЈСП и така натака, не било ВМРО единственото што верувало во Данела Арсовска кога таа беше гласена. Така? Бев и јас. Да, си бил и ти и си работел малце со низа. Така да. Бев и јас што верував во Зоран Заев 2016-та. Во Мицковски се јавил. Си бил млад тогаш, можам да. Во Мицковски 21-та. Си бил млад за Зоран Заев. Така да. Прв пат тогаш гласав. Не се случува секому. Но во однос на ѓубре и така натака, тука не пие вода аргументот. Во однос на Кочани финансирање, никој не бил на протест и така натака. Не може без да го знае министерот за сега нов министер предлог има за министер за здравство да каже дека го изгласа, пошто траеше да. И да каже дека е квалитетен, дека сигурно он информатичар, не знае колку болници, да го прашуваш за болницата во Кичево или во Штип, од кога се градат, појма нема. Ангела Меркел беше хемичарка. Христијан Мицковски е машински инженер, роботичар. Ангела Меркел е една од највлијателни жени, највлијателните и најпаметни жени во светот. Ако зборуваме за образование и ако зборуваме за функцијата која што обавува. На крај на денот пола градоначалници пратени, не пола, но 25% сигурно се доктори. Можеби Никола Тодоров беше подобар министер за здравство, некој други. Добро, во право си во тоа. Но не може априори да кажеш дека е најдобар. Кој рекол дека е за Travari или за Азир Алиев? За сега новиот што. Јас за него не знам кој што кажал. Јас сум слушал од разни луѓе, сум слушал дека е асален човек. На Кочање се вратам. Не разбравте, потпрашавте, молам, кажи ми, што викаш се финансира од Сепорт Кочани? Па околу 600.000 има собрано донации и неколку апаратура за болницата. И луѓето треба да имаат прилика да донираат, бидејќи колективната траума 1000 пати помала од личната семејна траума на оние опфатени со трагедијата, сепак и колективната траума е важна и сечив придонес е важен. Не може да се каже дека не сме никој ништо да донира. Во однос на другото, од она што го знаеме како факт е дека сите трошкови околу лекувањето досега и во иднина ќе бидат покриени од државата. Не викам од владата, од државата, бидејќи тоа е должност на државата. Понатаму што ќе биде, не знам, она што јас сум го чул дека тие луѓе ќе дозволи само ќе имаат сета поддршка и подкрепа. Ќе имаат, збориме. До сега што е направено? Што да направат до сега? Вработување да им дадат, дури овие уште секој ден на гробиште од кај децава. Или па да им ветиме катна гаража или што беше што имаш овој ведето на Кочани? Не знам, кливи да им купат. Дека ќе отуги државно земјиште за да се прави за да се прават бањи. Нели? Сега одеднаш дебатава стана од жал трагедија и системот не функционира во тоа дека немало патека, не направил Папазов гаража или дека бања е нужна и неопходна на Кочани. На Кочани дека треба секој од нас да посвети 5 минути во денот треба. Ради многу работи. Прво за да се подсетиме што беше, да не го заборавиме. До сега требаше премиерот веќе да биде отиден таму. Требаше министерот за здравство секоја недела да биде таму. Ама зошто? Што ќе направи? Плочките ќе ги смени во болницата? Ние не живееме во Монте Карло. Чекај малце, умер. Си шетал по болници. Така ги знаеш условите. Знаеш што вика докторите без оглед дали се од јавно од приватно здравство? Епа за 0 денари толку. И сега нели го знаеме тој аргумент. Колку пари, толку музика. Оди во понеделник, во било која државна болница. Ситуација имаш. Во РТС, ама таа вонредна ситуација не може преку ноќ да ја направи Кочанската болница клиника во Швајцарија. Не може. Така. Не викам јас дека види се, ради популизам може власта да направи 10 потези преку ноќ. Нека биде популизам. Ама зошто да е популизам? Зошто е популизам? Еве. Нека им се помогне, нека биде популизам. Еве, последно, од денови, пониква го отуѓуваат од МВР, го даваат на здравство за таму да се лекуваат деца. Посебна линија и така натаму. Еве, што се случува?
слушам вчера, завчера, некој на протестот, дали сте во постојан контакт со владата, како што има тврдење, не викаат, не сме. Утринава се јавив на пријател да го прашам околу тоа, онака викам, што е работава? Абе како викат не? Има постојано контакти од кабинетот со, значи не може човек ни да знае веќе што е вистина. Но факт е дека ние не сме... Јас знам некои работи затоа што одам на протести таму и сум во комуникација. Околу протестите може да зборуваме. Тогаш бевме па апла со различни гледишта. Ти викаш кај е премиерот да дојде со родителите. Во ред. Тоа го правеше овие, како се викат, против нечи из воздух, сами против себе протестира Заев, Маев. На почеток на минатата власт. Шилегов, така. Тоа е најлесното нешто на свет. Ќе ојме таму и сега ќе онака фото opportunity пред камери ќе правиме. Дела се потребни, а не фото opportunity, не пиар, не пропаганда, не пресконференции. Ако има дела, нека има и пиар, мислам. Да, не сме ни дела ни пиар. Види, не играме. Имаме само не е ова мојот компјутер. Небулозни обвинувања дека не знам некои организации таму се формирале за да учествуваат во избори, па релативизираат трагедијата. Мислиш ли дека се небулозни обвинувања? Па небулозни се. Што мисли за ветувањето за бања во Кочани во врска со трагедијата? Ама за овие организациите што собираат донации со тие што протестираат беа обвинувањата за Сапорт Кочани никој не кажал денеска читав. За Сапорт Кочани не знам, јас не сум прочитал. Не исклучувам дека било кој може. Изјава од портпаролката дека се злоупотребуваат семејствата од страна на СДС. Тоа што значи? Дека семејствата се инкриминирани или дека некој ги злоупотребува? Без разлика, тоа е навреда за семејствата. Не е навреда за семејствата. Ова е сега манипулирање. Ти си правник, секоја запирка ти е важна, така? Изјавата некој ја злоупотребува трагедијата на семејствата е една, а семејствата политички делуваат е друга изјава. Јас мислам дека е првата дадена, а не е втората. Бидејќи добро ги читав и го преслушав вчера целиот одговор за мене непотребна. Знаеш што е сето тоа? Сето ова ние што го зборувам се околу настаните во Кочани е политизација. И од најдобри намери и од малициозни, ако некој ги има, нели, во сета ова дебата. Или не малициозни, туку лични на место општиот интерес. Сето ова е политизација. Веројатно не може да избегаме од тоа. Но јас памтам и други времиња, Тоа се појавија во Скопје кој е следен да организира протести, имаше различни обвинувања. Имаше. Да, добивме деманти од некои медиуми, имавме обвинувања од семејството Кулакови, но никој од нас не реагираше. Во ред. Тоа го ценам. Јас да ти ми имаше разбирајќи ја емотивната состојба во која се наоѓаат они. Статус не можев да го прочитам, потоа не знам што се случи. Не е важно. Разбирајќи емотивната состојба во која се наоѓаат они, сметавме дека не треба ние да имаме контрарекција на што го кажуваат они. Тамам. И сега исто така сметам дека власта не треба така да се однесува со семејствата на починатите. Не се однесува со семејствата. Ама не се однесува со семејствата. Ама ти вика дека некој од страна сака да го искористи моментот. Точно или не е точно? Не може да го користи. Како не може да го користи? Па сега пресконференција ти прочитам сакаш. СДС ќе користат нешто. Па кој да користи сега? Нема друг да користи. Кој да користи? Добро, ајде да се расчистите околу постот. Јас не го ни прочитав, видов дека сум тагиран, после го снема постот. Ако сакаш може да ми кажеш и да ти одговорам. Значи имаше коментари со секакви сексистички коментари. Јас каква врска имам? Па како требало да ги избришеш тие коментари? Кај мене имало коментари така? Не, тоа е, извини. Имаше еден сличен ваков случај. Имаше сличен случај, јас верувам во сосема спротивното. Сега можам да ти пишам нешто или некој од дома да ти пише. Да, дека членови на кој е следен биле, не знам. Не знам. Имавме новинарска дискусија што се случува на нашите Facebook профили и не можеш секогаш да имаш 100% контрола на статусите, некој ќе напише дека спиеш или имаш приватна обврска и некој ќе го прочита. И не може тоа наратив да се вади. Треба граничен коментар да цениш, дали е сарказам, иронија или не и така натака, дали е личен однос на тој што пишал со авторот и така натака и така. Не се, само да довршам околу протестите. Може ли да го игнорираме фактот дека во тој период кога се појави кој е следен, кој што патем? Еве, ќе ти дадам две гледишта. Бидејќи јас сум организирал протести и кога сум организирал се јавувале од вамуси, па другите ќе се јавеле од таму ли си, па трети ми викале не вреди, четврти ми викале ќе ве искориста, злоупотребат. Не ти зборувам за 2017, ти зборувам за 2008-2009 година. Имам јас историја на улица. Имам историја на улица. Јас сосема
совршено верувам дека е возможно токму денес некому да му се роди енергија протестна и да излезе да протестира. Токму денес. Без обврска да бил на протест за модуларната во Тетово. Еве тоа го давам како опција, окей? Но кога ќе видиме истакнати активисти кои што пред 2017 биле по улиците, па 7 години биле на фризер и сега повторно се на улиците, извини, тоа е малце симптоматично, бидејќи ВМРО, сите околу ВМРО, ВМРО-вските, како да ги кажам, концентрични кругови, не правеа протести после модуларната во Тетово. Не правеа протести, нити после Ласкарци, нити после Бесатранс. Може би требало, може би не знам. Но човечки, јас од жал и од тага, не сметав дека треба сега, ајде да ја киниме главата на Венко, на не знам кој бил за транспорт, Благој Бочарски. За кои активисти збореш, јас па зборувам за оние кои што пред протестот вечерта викаат утре ден ќе бидат злоупотребени радиме син на Бучковски, син на Фрчковски, син на Петковски, не на Фрчковски, не. Значи вака, синот на само ова. Синот Ајде. Што тука е разликата? Ајде, која е разликата? Синот на Владо Бучковски се огради од политичката кариера на татко му. Добро, се јас ќе се оградам. На биолошкиот татко негов. Добро. За разлика од некои партиски активисти, членови кои што не можат да се оградат од нивниот председател на партија, што не име татко, биолошки татко. Не знам зашто. Тука е разликата. Кажи директно ако сакаш да полемизирам. Не знам тука е разликата. Не знам што алудираш. Секој јас немам ништо. Дури ако некој не викам дека Буч е са постапиле на татко му, ќе одговара татко му. Дали се окей. Тоа ти го прифатив. Ти кажав дека и денес да се роди идејата, немаш ти обврска да си бил во Тетово. Но нели е прво логично да се запрашаме, добро, зошто помалку ли се вредни албанците што изгореа во Тетово модулар? Имаше протести за модулар. Ама имаше ситни протести во Тетово. И со секое право, инциденти дури. И со секое право да бидејќи после првиот приведен е после 2 недели. За онкологија имаше. Првиот приведен е после 2 недели во Тетово. И освен Кабелот, криви се двајцата директори. Толку е, директориве и Кабелот. Овде имаш... Неспорно дека сега истрагата за Коцјан е многу поефикасно од... Па добро, неспорно е тоа. Кога е поефикасно? Неспорно е дека Пачи Тошковски е најдобар министер за внатрешни работи во споредба со сите други. Неспорно е. Не викам дали е или не. Но дека Кој е потребата? Зошто? Освен ако не сакаш да си мост на родителите на семејството да ја канализираат тагата. Зашто постојат разни начини. Може би улицата е од нив, не знам. Но зошто ќе протестираме ако работите некако се движат? Што е целта? Сега до вчера не се движа, не протестиравме, сега се движат, ама ќе протестираме да не трнат по лоша патека. Реално не се опфатени сите со истрагата. И имаат право да протестираат. Како? Од кај го знаеме тоа? Од кај го знаеме тоа? Они така сметат. Ама сега слушаме муабети дека кога полицијата влегла, ги затвориле вратите, па тоа не било конвенционално или било, не знам, гледав пресови на СДС деноиве. Јас, пример, поима немам од процедури на полиција. Ти ги знаеш ли процедури на полиција? Они имаат право... Не. Родителите имаат право на се. Им била знаеш ли каде е манипулација? Зависи зашто им била наредба. Манипулацијата е кога родител... Види се. Родителот, за жал, е соочен со една невозможна ситуација. Единствено нешто што него би го смирило е да се врати во живот, да воскресне неговото дете. Тоа е, за жал, невозможно. Се друго, освен тоа, него веројатно го втурнува во сценарија во кој што тој бара некаков причина, некој нешто да му објасни зошто повеќе го нема неговото дете од 19, 16, 20, 25 години до него дома. И ти кажав на почетокот, ставив ограда, јас не можам ни од 1000 километри да помислам како име на тие луѓе. Ама кога на прес излегува некој од партија и хушка зошто тој таму ти прави еден сценаристички филм на неготово обвинение. Извини, тоа е манипулација, злоупотреба и се вика некрофилија, нема друг збор за тоа. Ама ја кажав, од првиот ден они беа некрофилски Ама согласите за тоа. Ана Чубевска имаше пресконференција уште од првиот ден. Имаш. Тоа е. Туку да резимирам целта. Моето мислење е дека треба да се остава да протестираат, тоа е нивно право и не треба
барем родителите да бидат обвинети дека не знам се злоупотребени, дека тоа што се злоупотребени, тоа ми е мислењето. Тоа е кон тоа што ги злоупотребува, не е кон родителите. Злоупотребуваат тоа што сакат нека прават. Богдан вели не дека они не сме да протестираат тука, да не се според него да не се злоупотребуваат. Злоупотребувачите, кои што не може да се откажат. Они знаат подобро, дали смислам. Кои што не може да се откажат. И само извини, во однос на кој е следен, да не е дека са неба па у ребра некој решил кој е следен да ги покажува вака или онак. Но во тој период имаше и уште една иницијатива. Паве, не испадна дека ниту се левица, ниту се СДС и сега? Не, ама чекај. Добивме деманти од неколку портали за лажни наводи. Чекај, постоеше ли тогаш една фатена, провалена, како се вика тоа, или од свиркаш доставена комуникација, во која што српски инструктори инструираат наши деца? Немаше врска видео. Тоа немаше врска со кој логото беше злоупотребено, ставено во... Се согласувам да јас не реков дека тоа кој е следен, но реков дека се некои деца од Македонија што комуницираат со искусни колеги од Србија, кои што се дел од тамошните антивладини протести, кои што траат, можеби дел од тие деца кога биле во второ одделение. Покаже дека и тоа нема врска со кој следен. Ниту левица има врска, ниту СДС нема врска. Можам контратеза, не е така, не е така. Па така испадна на крај. Однос на левица не е така. Па така испадна на крај. Сега не знам како испадна така на крај. Тоа е видео со сема други луѓе. Како го една левица правоборец беше таму, не? Можда не бил во партиска функција, ама обидите за формирање контрапленум не беа ничим изазвани, нели? Беа во некој контекст. Но се случи што се случи, имаше неолиберална провала и ето тоа видео излезе во јавност. Но во однос па се на кој е следен? Ако хипотезирам, јас па можам да ти кажам, ради таквите реакции, па сега и кој е следен, внимавате повеќе или внимаваат, не знам како оди тоа хоризонтално вертикално организирање, внимаваат како ќе настапат за да не испадне апла дека вршат можеби не сакајки мечки на услуга на случајот, а голема услуга на некои политички центри. Ме разбираш? Можеби не индиректно, можеби на крај на денот, секој за што сака нека протестира, ние може да кажеме дали е тоа добро што сака. Ве оставив 20 на минути да полемизирате, беше коректна и интересна за слушање, ви благодарам за тоа, а меѓутоа граѓаните ги интересира што ќе биде сега понатаму. По трагедијата која што никош не да биде заборавена, меѓутоа тоа беше означено од политичарите пред се од власта како една точка од која што веќе враќање назад нема и дека или ќе направиме нормална правна држава и ќе почнеме елементарно пристојно да живееме или ќе победат криминалците и оние кои што ни одземаат иднината 30 години наназад. Сега прашањето е Умер, дали гледаш барем контури на еден поинаков начин на функционирање на институциите и колку мислиш дека ќе биде потребно време да кажеме дека има некаков квалитативен исчекор напред. Точно е дека и граѓаните сите се нестрпливи, сакат сега и одма нешто да видат и тоа е природно бидејќи предолго чекат, меѓутоа колку во реалност овие процеси траат. Вака можно е да се подобрат некои работи, но апсолутно не сметам дека трагедијата што се случи во Кочани ќе влијае генерално да се подобрат работите во државата. Зашто го велам тоа? Например, многу катастрофален им беше пристапот околу ноќните клубови, односно трагедијата се случи во ноќен клуб, но тоа не значи дека само ноќните клубови треба да ти бидат предмет на надзор. Сега имаше пред неколку дена директорот на Државниот инспекторат за градеж, само ноќните клубови биле предмет на надзор. Па треба на пример колку што знам министерот за транспорт и врски да излезе да каже министерот за транспорт и врски треба да излезе да каже колку дивоградби има во државата. Колку од тие дивоградби се станови по 7-8 спрата. Дали евентуален земјотрес може тие да ги руши да настане друга трагедија. Тука сакаш да надополнам. Се согласувам дека е така и Министерството верувам дека работи на проблематика, да бидејќи не беа само нотни клубови, туку и градинки, школи, сите државни, нели првенствено сите што директно се под надлежност на државата, сите згради, сите објекти. Буквално, сите згради, но во однос на дивоградбите. Ја и ти можеме да одиме директно на дивоградбата, те однесам сега. Може. И јас може да однесам на нешто што било дивоградба и било. Чекај малце, и било легализирано. Дозволи Државниот инспекторат за градежништво и урбанизам има само еден инспектор, а има администрација. Јас не за право ставив ограда. Колку инспектори има? Сорта паричката сега малце. Четворица.
Дали се доволни за да вршат надзор? Не знам дали се четворица. На два закона. Знам град Скопје дека има цела територија на државата. Четворица имаше лани, град четворица инспектори, градежна инспекција нема. Четворица не, за животна средина, загадување тема. Четворица инспектори, сите коли расипани. Инспекторот нема, знаеш, инспекторот нема како да по надзори сум видел. Нема како да оди. Ама исто така мора да признаеме дека најефикасен најефикасна инспекција од инспекторатот на град Скопје не постои во држава. Тоа не знам. Каква идеја, Даниела? Јас можам да имам критики многу повеќе. Ова се ама околу инспекторатите, зборуваме ќе кажам. Да, околу инспекторатот, пошто и сам бев вклучен таму, не постои поефикасен инспекторат на град Скопје. Особено во делот на вонредните инспекцијски надзори. Секоја чест на твојот труд и ангажман и заложба што си го имал. Но во однос на постапувањето на државата, во однос на дивоградбите, поента сам сакав да ти направам. Може јас да однесам на легализиран објект, што бил дивоградба. И по закон некој бил легализиран. Јас правев цела емисија. Тоа е друго, тоа веќе право на сопственост веќе имаш. Дали си ја Па и ова која била изградена порано ќе имала право на сопственост, нели? Во Чаир таа спорна зграда. Ма не by the way, не, види. Јас правев цела емисија, види, јас сум премногу уплашен. И затоа правев емисија, го викнав Горан Марковски, декан на Градежен факултет, и Гаревски Илија, поранешен директор на ИЗИС, да зборуваме за градбите. Сите ние живееме во средини, во кој што знаеме улички кај што пожарна не може да помине. Тоа поминало на Совет, тоа поминало во Завод за урбанизам или во приватниот урбанистички, некоја приватна фирма за урбанистичко планирање. Тоа поминало секакви инспекции. Не се градат згради, тој од конзерваторски центар во притвор го пикнаа поради земање подкуп, нема проблем. Зградите се градат, бизнисот да врви. Во градежништвото, кога ќе се направи Белја, таа е за жал. Само земјотрес ја да ги смирам луѓето по науката, катастрофален земјотрес во Скопје има на 350 до 500 години. Некаков циклус постои, така да едно 300 години сме мирни. Но јас не сакам за 100 години од денес, ако се урне некоја зграда, нашите правнуци ја речат, овие нашиве што правеа, будали беа. И бидејќи тогаш нема може да не уапси Коцевски, дека ние сме кривите. Разбираш? И тука да, јавно апелирам, иако сум го правил тоа, нели? Да највнимателни бидиме кога е градежниот бизнис во прашање. Зашто викам бизнис? Бидејќи поради лукративноста, разни луѓе се вмешани во него. Луѓе на кои што од архитектура, не знам, кутија за кондури име главен репер за естетика. Не знам, стварно не знам. Сите политичари. Знам во некои згради во кои што и Артан Груби ординирал и така. Не е важно. Не, многу е важно, како не е. Добро, да, ако е зградата на Пуцко Петрол е многу важно, се разбира, но не е моја работа. Можеби е сосема легално тоа, можеби не. Но во градежништвото, да, исклучително внимателни мора да бидеме. Во тоа светло, секоја дејност на Данела Арсовска периодов, јас сметам дека обвинителството треба да ја земе предвид, а јавноста ќе ја земе предвид секоја недејност во другите општини и секоја недејност нејзина. Незините постапки се тенденциозни во случајот. Тоа не може да каже дека има ингеренции во Чаир, а нема во Сарај. Затоа што воопшто град Скопје нема градежна инспекција. Нема ингеренции ни таму ни ваму. Значи, целиот незин пристап е тенденциозен. Дали треба да се постапува затоа што има дивоградби, секако дека да. Не, знаеме кои се мотивите. Дали незината однесување објективна, секако дека не. Чека, во што знаете кои се мотивите, меѓутоа можеби граѓаните не знаат кои се мотивите според вас. И јавно се истакнати, без да навлегувам во длабочината на релациите, она што е јавно е сосема доволно. Причината зашто јас излегов од град Скопје, ја знаеш? Јас можеби ја знам. На 10 октомври 2023. Јас се повлекувам од град Скопје поради средбата на Данела и официјалната тогаш коалиција со ДУИ и Али Ахмети. Тоа е причината зашто јас тогаш се повлеков од град Скопје. Аце се повлече од заменик градоначалник затоа што рече не може Скопје од Сарај да е воден. Така, во право сум. Јавно го пише тоа Александар Тарновски. Да, ама сега пред 1 месец. Добро, пас река, јас за него бев, кога јас се повлеков од старт кога она почна со ДУИ,
Тогаш требаше да се повеќе, сега. Нема вечни. Добро, ме интересира зошто баш сега се случува ова. Градоначалничката вели дека добро локални избори во октомври. Да немаше локални избори во октомври, ни ова ќе се случуваше ни бидејќи на граѓаните перцепцијата, барем со тие што можам да комуницираме, дека сега уствари двете страни условно кажано се надпреваруваат меѓу себе кој поголем криминал направил. Ама види која е позицијата тука. Данела најави дека нема дојде на втор мандат, што и сосема разбирливо откако на парламентарни избори освои 2000 гласа во Скопје. Од тие 120 и веќе го изгуби аргументот на 120.000 гласа. И сега можеби сака да надокнади за не да се одмазди или да направи штета, можеби баш тоа, да направи штета. Види, општина Чаир многу ќе влијае во општина Чаир многу во албанскиот дел, така. Ќе влијае во албанскиот блок. Кој ќе Ако Дуј го врати Чаир, тоа ќе е голема победа. Тога ќе биде голема победа за Дуј. Имено, стратешки, така е. И сега они прават максимум за да им откинат голема општина. Да. Бидејќи имаат само Дебар и Кичев. И ги користат сите механизми, во случај средство е и Даниел за реализација на нивните. Добро, сака да кажете дека Скопје буквално нема место каде што нема никого проблем, додека се давиме од ѓубре, додека може инфекции да фатиме, додека има ставорци, бубашваби, болови сегде, дека градоначалничката се занимава ако може да и помогне на Дуј да победи во Чаир, тука стигнавме. Тоа е ништо од други работи што имаме во државата. Умер знае подобро, ама јас не знам. Ние веќе малце дното сте го надреализаме малце. Дното сме го постигнали, само го бушиме дното сега. Нека заврши побрзо таа епизода и тоа. Добро. Имаше дожд пред неколку дена. Пред 2 дена, во сабота. Пред 2 дена. Имаше поплави по многу скопски населби. Имаше, да. Атмосферската канализација исчистили. Дали водовод и канализација исчистил атмосферската канализација? Може би изчистиле, може би преголеми, не. Добро, она што тоа треба да се занимава. Значи, градоначалник на Скопје доаѓа во функција, оди ги посетува сите јавни предпријатија. Колку луѓе се вработени, кој за што е. Значи не може комунална хигиена да има 1800 вработени, а да бидат само 20 души на терен, оперативци. 400 шефови, 20 оперативци, пример. Од толку се отприлика, сум ги имал сите листи. Значи 6 души се водат. Тоа е нова или од секогаш било така? Веќе 20 години е така. Сите јавни предпријатија се осакатени. Практично него се минила системот кој што го населила. Сите јавни предпријатија осакатени се. Не може градски паркинг да оди во минус. Што трошоци има градски паркинг? Да, не види нешто. Администрација најмало. Мене сите тие дебати во однос на ѓубрето и така натака препукување, нели имаше и Курто Дудуш проблеми, па значи Курто Дудуш, јас лично сум бил присутен со инспекторатот за животна средина на град Скопје, одиме на воден инспекцијски надзор по дивите депони. Ги фаќаме од шутка како фрлат ѓубре на диво депонија. Се јавува човекот на Курто Дудуш. И лично Курто Дудуш кажува, ова е шуто ризаре, вика, као правиме што сакаме. Толку беше одговор. Инспектори имаше физички напади, цело време имаат инспектори. Може би треба па и за овие работи да се зборува. Доаѓаат локални изборите. Нема за знаат луѓето што за кого како гласаат. Еве ти денес имаме случај. Рами Смерко е ослободен од обвинението за не знам како беше точно околу набавката на аудито. Кој што на јавна телевизија при што јас како човек, јас не можеби набавката е сосема легална. Се подсмевнуваше на целата држава, да. Види какво е 70.000 требаше 120.000. Овај како се викат нафтениот магнат имал хитна работа, го пушти од куќен притвор на матура во Турција. Ама кој судија тоа го понапред? Ама чекај малце. За 27 април имаме луѓе со хитна работа, интервенции, стентови на срце, скршени ребра. Тоа беа танталови маки. Александар Јаневски Тошта користи слободен викенд, доди на стентирање во Охрид. Со сите препораки од доктор. Тој тип тогашниот директор не го пушта, немал спровод, немал ова. Они лежа за дело што не го сториле, тоа е уште проблематично. Умер, оди на собствен трошок на доктор во Охрид. Се стентира на слободен викенд. Доцни 2 дена ради операцијата. Известен е директорот на затворот, го пишуваат дека е во бегство. Кога се враќа стентиран, го ставаат во самица затоа што бил во бегство. И ден се уште има луѓе по затвори. Морам да подсетувам на овој случај. Како они се уште се во затвори, а овој оди во Турција? Како? Еве, кажи ми ти како. И тука па мора нешто порадикално да се направи во државата. Мора да покаже тука премиерот авторитет.
Во однос на 27 Зошто Владко Коцевски сега после Кочани е пожелена, претходно се инициираше постапка за разрешување? Не знам кој, мислиш Љупчо Коцевски? Не е пожелен. Не, обвинител цивка Љупчо, но не е пожелен, не е пожелен. Туку власта рече не ќе ме се мешаме, глупо ќе беше да го менува, дури трае Кочани. Тоа ќе беше дека траеше истрагата. Поважен име нивниот обвинител отколку да има правда. Сега го гледав на СДСМ еден прес, вика за денешното апсење на Нацев. СДС, цитирам, и кога видоа дека не можат да ја избегнат вистината и дека мора да се спасат, не знам што малце нелогична реченицава, ВМРО ДПМН сега го користат Нацев како жртвено јавње, надевајќи се дека јавноста ќе заборави. Добро, затоа тоа е што зборувавме на. Ама види сега, овде се СДС ќе не убеди накрај дека ВМРО го избрало Коцевски. Малце сулудо, бидејќи не беше така. Добро, такви беа и за уставниот суд беа. Сега. Е релевантно СДС што збора. 30 секунди имаме. Е релевантно што збора. Поентата е. Нема тежина тоа што они За 27 април сакам само да ти кажам една работа. Еве да знаеш ти, па и јавност. Дека имам информации дека одредени процеси се случуваат, дека има големи можности сиот тој процес на законски бази да биде повторно отворен и со душа го чекам тој ден кој што многу се надевам дека ќе биде многу наскоро. Ви благодарам и двајца да учествувате во вечерашната емисија. Сега го ќе го следиме и тоа. Мислам дека борете што разговаравме за повеќе теми отворени и за Кочани и за националните репрезентации како тема го не беше отворено од овој аспект, меѓутоа искрено и интимно верувам дека државните националните репрезентации кои што се мултиетнички, кои што ја репрезентираат нашето општество, треба да бидат нешто што ќе не обединуваат, а не да навиваме за странки. Тоа да додадеме, не дека тен сакаме ние да збориме, не дека тен сакаме да збориме за тие теми. Проблем е што не ја игнорира македонската, односно нашата репрезентација. Почитувани ви беа супер, фала на поканата и ужива во разговорот. Почитувани ви благодарам и вам и останете со програмата на Канал 5 и само едно потсетување дека од 23 часот кај колегата Мирчевски гостине Иван Стојликовиќ на вистина интересен подкаст, така што и вечерот имате повеќе интересни работи да гледате на Канал 5. Останете со добро здравје.